Првиот старски дом во Источна Македонија кој се гради во Берово, деновиве треба да добие и соодветна опрема во вредност од околу 30.000 евра. Министерството за труд и социјала ќе учествува во комплетното заокружување на изградбата на старскиот дом. Општина Берово го заврши својот дел од дворот, уредување на површината урбана, постави клупи и канделабри, а Министерството за труд и социјална политика го објави тендерот за опремување со мебел. Тука спаѓаат и фрижидери, и куњи, и столарија, делот на неа, како што е делот за дневниот престој на старите лица. Исто така се и телевизорска опрема, телевизори во дневниот престој и во секоја просторија. Плановите се во соработка со холандскиот донатор, невладината Холандија Македонија, овој проект да има и втора фаза, за да се прошират капацитетите и да се сместат до 30 стари лица. Ние сме веќе во нова фаза на размислување и преговарање со Хуманитарната фондација за проширување на капацитетот заради економска исплатливост, односно одржливост на целиот објект, со поевтини цени за самите лица кои што ќе бидат сместени. Инаку во старскиот дом во Берово досега се инвестирани 140.000 евра, а најавата е домот да функционира преку јавно-приватно партнерство.